После повеќе од 5 години постојано усовршување, Делиманови го представува најновиот проточен бојлер чешма Digital Pro. Секој поединачен производ е тестиран за квалитет, сертифициран со сите стандарди за безбедност, за да ви го гарантира највисокиот квалитет за вас. И тоа по пристапна цена од само 3990 денари. Но тоа не е се. Јавете се уште веднаш и заедно со Делимано проточниот бојлер чешма Digital Pro ќе добиете и специјален подарок. Оваа иновативна цедалка за садови на склопување во вредност од 1190 денари ќе ја добиете сосема бесплатно заедно со чешмата. Не чекајте, количините на подароци се ограничени. Јавете се на бројот што огледате на екранот и нарачајте уште веднаш. Со новата подобрена Делимано бојлер чешма со врвен квалитет, ќе имате топла вода за само неколку секунди, каде и да посакате. Ова е единствена можност да заштедите вода и пари. Проверено. Заштедите електрична енергија и пари. Проверено. Заштедите време и простор. Потврдено. Ова не е само чешма, не е само бојлер. Ова е 2 во 1, практична, компактна и елегантна чешма со вградена технологија на загревање во неа. Водата се загрева во истиот момент кога ви треба, колку што ви треба. Никогаш повеќе нема да останете без топла вода. Мене ми беше битно да си го решам проблемот со топлата вода, но при тоа почнавме да штедиме и пари. Уште една предност на Делимано чешмата. Со просечна потрошувачка ќе ја исплатиш за неколку месеци. Виз досади старата непрактична цедалка за садови во која се насобира талог, нема повеќе дамки ниту скршени чаши. Вие представуваме Делимано Брава цедалката за садови, единствената која може да ја склопите, а и да ја составите според вашите потреби. Наместете ги држачите во било која сакана форма за минута, според обликот на чинијата, лонецот или чашата, се на свое место, сосема безбедно. Необходна во секоја кујна, а бидејќи лесно се склопува, идеална е и за кампување, но и за викендичката или летната кујна. Само расклопете, наредете и цедете. Со Брава цедалката за садови на склопување. И најдобриот дел може да се мие во машина, па секогаш ќе биде чиста. Многу лесно се склопува кога не ја користите. Само притиснете и готово. Делимано Брава цедалката за садови на склопување има редовна цена од 1190 денари. Но со оваа ексклузивна понуда, со нарачување на Делимано проточниот бојлер чешма Digital Pro, ќе ја добиете сосема бесплатно. Затоа не чекајте. Јавете се на бројот што го гледате на екранот и нарачајте го Делимано проточниот бојлер чешма заедно со подарокот уште веднаш. Ова е еден од омилените Делимано производи. Со повеќе од 1 милион корисници кои веќе го употребуваат, повеќе од 90% од нив го препорачуваат. Не зафаќа многу место, во секое време имам топла вода. Стварно е доста практичен, економичен е и доста штедиме на струја. Многу сум среќна што ја купив Делимано чешмата. Лесно се мести, изгледа убаво и имам топла вода секогаш. За све е многу побрзо, ќе ставиш вруќа вода и веќе пола работа е завршена. За само неколку секунди имате топла вода да ги измиете рацете, маснотијата од тавите, дамките на облеката. Чешмата лесно се ротира, подговара и на двојни мијалници. Благодарејќи на големиот дисплеј, може во било кое време да ја проверите температурата на водата, без да ја допрете. Има IPX4 стандард кој го заштитува механизмот од истекување на вода. Универзална, може да се монтира каде и да ви треба. Во кујната, во бањата, во гаражата, работилницата или пак во викендичката. Започнете да штедите, имајте топла вода во секое време, секаде. Нарачајте го Делимано проточниот бојлер чешма Digital Pro и ќе ја добиете Делимано Брава цедалката за садови во вредност од 1190 денари, сосема бесплатно. Добивате чешма, бојлер и цедалка. Се тоа по цена од само 3990 денари. Јавете се на 02 30 94 556 или нарачајте на delimano.com.mk. Не чекајте, количините на подароци се ограничени.